Исусе, слава Ти, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Исусе, Татко наш. Татко, Ти благодариме што не собираш во името Исусово, да ги принесеме нашите души како живи жртви, живи камења, да Ти се заблагодариме, да не примиш и да не вградиш во Твојата една единствена духовна заедница, еден пастир и едно стадо. Ние доаѓаме кај Тебе, ние коленичиме и повикуваме: Господе Исусе Христе, дојди во секое срце, дојди во нашите срца и исполни не со Твојата љубов и исчисти ги нашите срца, да ја примиме силата на вечната љубов. Исчисти го нашиот ум, да имаме исчистен ум, главата да биде Исус Христос. Ти си главата, Татко, Исус е главата, старешината, ние да бидеме невестата која се дава на младоженецот, чиста, со чисто срце, за да Те видиме, Господе Исусе Христе, внатре во нас, да разбереме дека ние не сме од овој свет. Ние го бараме Царството Божјо, за се да ни се придаде. Ние велиме сите заедно: не за сатаната и смртта, да за Исус во секој еден од нас, во нашите срца, во нашите семејства, кои ги носиме пред Тебе, да ги исчистиш, да ги прегрнеш, да ги ослободиш од сето зло. Ние сите заедно велиме: се што не е од Исус, веднаш да замине од секој сотрудник. Секое зло, секоја магија, секоја болка и проклетство, се што не е од Исус, да замине веднаш. Не отстапуваме. И ние сите заедно, заедно со Тебе, од десната страна велиме: бегај од нас, Сатано, бегај од мене, Сатано, и не враќај се повеќе. Бегај во името на Господ Исус Христос. Замини, ти забрануваме да се вратиш во секој еден од нас, во нашите семејства, во заедницава, во македонскава земја, во овој град и насекаде. Исусе, дојди да царуваш во моето срце, во нашите срца, да ја водиш оваа заедница, да бидеме светлина на светот, да бидеме расплантен оган кој изгорува се што не е од Тебе, да го кренеме знамето на Твојата победа, да се прославиш во нас и ние да се прославиме во Тебе. Ти благодариме што ги излеа овие слова, да разбереме сите ние што е тоа слава, славење и прославување. Амин. Слава Ти, Господе Исусе Христе. И денеска слезе